Расте бројот на инфицирани ученици, а во три штипски училишта, од кои две основни и едно средно, епидемиолозите констатирале и локална трансмисија на вирусот. Денес има четири ново дијагностицирани, со што бројот на заразени основци и средношколци е 32. Во изолација се 80, а во текот на денот по направената анкета ќе се знае уште колку ученици од понеделник наставата ќе ја следат од дома. Во овие училишта состојбата будно се следи, земајќи го во предвид големиот број на ученици, информираат од Штипскиот центар за јавно здравје. И додека Штип е единствениот град во регионот каде што епидемиолозите констатирале и локална трансмисија меѓу учениците, од општината пак убедуваат дека ситуацијата ја држат под контрола. Досега, според кажувањата на нашата комисија, сѐ е во најдобар ред, бидејќи секое училиште ги почитува протоколите, се мере температура на влезот во училиштата, секое училиште има посебни влезови за влез и за излез, така што се ограничуваат контактите на минимум помеѓу учениците. Засега МОН останува на ставот наставата да се следи со физичко присуство. Во моментот во Штипскиот центар за јавно здравје нема регистриран наставник или професор инфицирани со вирусот.